Poznajme si te pátor, edinici z Bogu. Vedúvame mamo, tato, ke učime mnogu, mnogu. Poznajme si te pátor, edinici z Bogu. Волшебни од глас на училишното звонче раскрили надградовите и селата, влезе во домовите и откако ги прегледа училишните чанти, учебниците и другиот училишен прибор, ги фати учениците под рака и ги доведе во нивниот втор дом, училиштето. За оние, по старите ученици, средбата со училиштето, со училницата, со училишната клупа или таблата, беше позната вистинска приказна. Но за првачињата, таа средба беше срамежлива, исполнета со понекоја радосна солза, обоена со забрзано чукање на детското срце. Првачињата се запознаа со своите клупи и сега веќе се стари пријатели, големи другари. Значи, почна новата учебна година. Започнува долготрајната борба за освојување на нови знаења, започнува другарувањето со книгите и со наставниците. Училиштето, тој втор ученички дом, широко ги отвори вратите и во името на науката ги поздрави своите станари, кои ветија дека ќе го почитуваат до крај тој училишен домашен ред и дека ќе се борат против сите единици и други слаби оценки. Мојата учителка има поглед благ, топло зрачи, милува, ликот најзин драг. Колку топли зборови, песни, сказни стих, срце мој мел, гласот најзин тих. Учителке, учебниците, книгите веќе се во рацете на децата. Првата средба со тие најновите е топла, пријателска. Се разбира дека ќе има и недоразбирања и закачувања и подскарувања, но исто така и многу весели мигови, многу воодушевувања. Заедно со првиот глас на училишното звонче во училиштата се преселија и песничките и игрите. Единствената желба на сите ученици е да ја завршат учебната година со успех. Па, среќен почеток и многу успех, драги ученици. Oh!
Се наоѓаме во дворот на основното училиште 29 ноември во Скопје. Овде имаме и првачиња, овде имаме и вторачиња и од другите одделенија некои останале. Ете така, подоцно во овој ден, еден ден од почетните денови на новата учебна година. Тие веќе и научиле неколку песнички за првачето, потоа се договориле како ќе учат, дали ќе бидат во дневниот престој и така натаму. Кажи ми сега ти како се викаш? Стојановски Сашо. Сашо, ти, како што ми рекоа твоите другарчиња, си знаеле на убава рецитација за првачето, нели? Да. Можеме да ја чуеме? Може. Брзај, брзај, првачи, кон школскиот двор те чека учителка со мајчински збор. Букви сказни, песнички со волшебен глас, таа че ти кажува за секој нов час. Брзај, брзај, првачи, звонче шири глас. Децата се собрани за првиот час. И првиот час почнали? Не, уште. Уште не е почнат. Добро, инаку овие првачиња од градинките, од забавиштата понесли и многу песнички. Еве, една таква песничка пак за првачето, нели? Да. Како се викаш ти? Сања Стошич. Сања Стошич. Да. Ајде да чуеме таа песничка. Ние сте вредни првачиња, торбички ке носиме врачиња, кока са рака ке се водиме, и да школо рано ке одиме. Кока са рака ке се водиме, и да школо рано ке одиме. Букварче и блокче ке имаме, знања на часот ке примаме, букви от етатки ке редиме, си теби на клупи ке седиме. Букви от етатки ке редиме, си теми на клупи ке седиме. Моливи и гуми ке имаме, знаја на часот ке примаме. Букви от етатки ке редиме, си теми на клупи ке седиме. Букви от етатки ке редиме, си теми на клупи ке седиме. Моливи и гуми ке имаме, знаја да часот ке примаме. Црвена шамија ке носиме, пионери ми е ке станеме. Црвена шамија ке носиме, пионери ми е ке станеме. Каде се сега второделенците? Вие ли сте? Овде. Добро. Кажи ми ти како се викаш? Ја се викам Дејковски Игор. Игоре, кај беше ти на одмор? Ја бев на одмор Струга, Кичево и... Да, Струга, Кичево и повторно се врати во Скопје, нели? Да. Во Струга кај беше, во камп или... Што ти се допадна најмногу во Струга? Езерото. Се капеше? Да. Знаеш да пливаш? Знам. А дали прочита некоја книжка ти? Прочитав. Која книга ја прочита? Еден лав плаче од страф. Зарај толку тој страшен лав, што плаче од страф, а? Не. Не е страшен. Вие сте виделе лав? Да. Во Золошка, нели? Да. Ама јас сум видел и на едно друго место. Ја ви Игор видел. Кажи, Игоре? Да. Кај си видел? Јас сум видел на слика. На фотографија. А некој бил ли подалеку од Струга? Ти кај беше на одмор? Во Охрид. Во Охрид? Добро, тука се тие. Кај беше во Охрид? На кое место? У приватна. Се капеше? Да. А има ли некој овде риболовец? Што ловел риби? Кој? Ти? Дојди. Ти си за четврта? Па што? Каде ловеше ти риби? На Јадранско море. На кое место? Во Бол. Во Бол, на Брач, островот, да. На островот Брач. Е, па добро, таму има доста риби. Е, какви риби ловеше ти најмногу? Па секакви. По колку килограми на ден ловеше? По 2-3. По 2-3 килограми. Па што им правеше на рибите? Ништо, па ги фрлав у водата. Значи ти си спорски риболовец. И какви впечатоци
понесе ти од островот Брач, конкретно од Бол? Па дека има многу риби и убаво е. А што е тоа што е убаво? Па морето. Морето е убаво? Да. А како патуваше? Добро. Со автомобил или со авион? Со автомобил. Како се викаш ти? Митровски Томислав. Томислав, ти си за четврто деление, нели? А трето деление како го заврши? Одлично. А второ и прво? Исто одлично. Одличен. А прочита некоја книга? Прочита. Која книга? Книгата за Тито. Книгата за Тито. Кој ја напишал таа книга, знаеш? Франц Бефк. Браво. И што сакаш ти да ми да постанеш во животот? Си размислувал? Не. Не си размислувал. А ти си размислувал, еве, што сакаш ти да постанеш во животот, откако ќе завршиш основно училиште, па потоа, кај ќе одиш? На факултет. На кој факултет ќе одиш? Не си размислувал? Не. Добро. Некој размислувал ли? За тоа. Молам? Ти си размислувал. Дојди овде убаво да се видиме. Ете така. Како се викаш ти? Ивановски Дарко. Дарко, на кој факултет ти ќе водиш? Што сакаш ти да постанеш во животот? Јас во живот сакам да постанам полицаец. А, милиционер. Да. Кој знае за семафор некоја песничка? Ти. Дојди тука, е. Дојди тука. Како се викаш ти? Анкица Станковиќ. Анкица, како беше таа песничка за семафорот? Семафор, семафор, стои гор, стои како крстопат на... Стои како крстопат на улица. Светлосни сигнали дава тој на стари млад. Светлосни сигнали дава тој на стари млад. Црвени... Добро, за тебе, еве, кажи ми, Анкица, што представува за тебе семафорот? Па тој го држува редот на граѓаните и им помогнува од многу случаи, така што не треба да се прават. Дали треба да го слушаме семафорот ние што ни кажува? Што мислиш ти? Да го слушаме треба семафорот што ќе ни каже, тоа да направиме. Ако ни... Е, вака, заврти се убаво да те видат твоите другарчиња. Ако ни... Ако ни покажува... Да стоиме, ние ќе стоиме, а да проминуваат колите. А ако ни напред ние да поминеме, ќе поминеме ние. А колите тогаш ќе стојат. А на кој светла ние можеме да поминеме? На зелено. Исклучиво, значи, на зеленото светло ние можеме да минуваме. Да. Тоа важи исто и за автомобилите, нели? Овие две ученички овде крај мене, ученички од основното училиште 29 ноември во Скопје, велат дека летото е веќе минато. Меѓутоа, тие сепак се уште не можат да ги заборават впечатоците понесени од одморот, нели? Ти си? Валентина Станковиќ, ученичка од 5-то ОБ одделение. Валентина, ти кај беше на одмор? Ја бев во градот Соко Бања на одмор. И во бањата, нели? Да. Е, што најмногу ти остави како впечаток, како сеќавање од Соко Бања? Како впечаток го остави, го примив на мене колку беше убав градот, мислам колку имаше чист воздух и имав многу прекрасна гледка на бањата. А ти знаеш ли какви болести лекува таа бања? Па, болести од реума и разни болести. Се бањаше ти во бањата или не? Па не пуста таму, бидејќи за возрастни луѓе. Запозна некое ново другарче? Не запозна, бидејќи бев го посетив селото Блендија и таму живе баба ми. Таму имаше една другарка, дури од таму се познаваме кога бев ментури малечки. Колку години има баба ти? Баба ми има 50 неколку, баш не знам, не сум ја запрашала. Ти помагаше ли нешто на баба ти за време на летниот распус? Па знам дека сами вие знаете дека се копаат ниви, се бере и ќе помогнеш нешто. А ти што им помогнуваше конкретно? Па конкретно берев.
А да купам, не знам. Що береш? Бере пченка. Пченка? Да. А ти си? Аз съм Янеска Биляна, ученичка от 6-та отделение. Биляна, колко що слушнав, аз си била ти за време на летния враспус на Ядранско море и в съседната Гърция, не ли? Да. Кай беше? Аз бе в Котор на Ядранско море. Що най-много не ти се допадна в Котор? В Котор мене се ми се допадна. А що най-много ти се допадна? Мене най-много ми се допадна градата, посебно делот, в кой ние бевме на летование. А в кой дел бевте? Ние бевме отдалечени 5 км от градот, но не знам како се викаше тој дел беше. И добро, што правеше ти таму? Јас таму се капев, се сончав, се играв со другарки кои се запознав. Научи некоја нова игра? Па сите беа стари кои јас ги знам. Се возеше на брод? Се возев, бевме на излет со брод. Каде? Бевме во Тиват. И на полно разни. Тука околу заливот на Котор. Ова средба, драги деца, ја нарековме акцијашка средба. Средба со младинците и пионерите бригадири, кои дел од летниот одмор го поминаа на работните акции Автопатот Братство Единство 78, Плачковица 78 и Мариово 78. И годинава, поголем број пионери, рамноправно со младинците, учествуваа во изградбата на автопатот, на патот. Првата средба со бригадирскиот живот беше многу возбудлива, необична. Заедно со познатото бригадирско ОРУК, пионерите зачекорија во убаво подготвените населби, заедно со бригадирското знаме зачекорија по трасата на патот. Мене најмногу ми се допадна на работната акција, вели еден пионер, бригадир секако, запознавањето со многу другари од повеќе краишта на нашата земја и другарувањето со нив. Живеевме и работевме како да се познаваме кој знае од кога, како вистински братчиња. Друг пионер, бригадир, додава: да можев, ќе останев во трите смени, зашто на акција, на вистина е прекрасно. Просто не чувствуваш кога работиш, а слободното време е исполнето со многу активности, со забава. Ете, така велат сите бригадири. Од работната акција понесле со себе на јубави спомени, многу доживувања, многу познанства. Автопатот го градиме ние, автопатот не гради нас, е познатата мисла, која и годинава се потврдуваше во сите акции, во сите смени, во секоја бригада, кај секој бригадир. Од оваа позната школа ширум Југославија, илјадници и илјадници бригадири, младинци и пионери, излегле побогати уште со едно искуство, уште со едно ново познанство, уште со поеден мускул очеличен. Ова не може да се прочита во книгите, велат бригадирите. Тоа може само да се научи ако се дојде на работната акција, ако се облече бригадирската облека, ако во рацете го видиш бригадирскиот копач, ако запееш околу бригадирскиот логорски оган. Нашата камера ги забележа овие кадри, направи една прошетка по трасата,
па повелете и вие, драги деца, прошетајте со неа. Прошетајте, носејќи го во себе тоа популарно познато бригадирско ору. Ова е вашиот чичко Тале Огненовски, еден од најстарите наши кларинетисти, кој со кавалчето и со кларинетот другарува од својата шеста, односно 14-та година. Гласот на кларинетот на Тале се огласи во неговото детство, во народно-ослободителната борба, чиј учесник е од 1941-та година и носител на партизанска споменица. Гласот на неговиот кларинет одзвучувал и по ослободувањето до денес. Чичко Тале освојувал високи награди, добивал многу пофалби, признанија. Тој глас се ширел преку настапите не само во Македонија и Југославија, туку и на повеќе континенти. Еве една кратка средба со овој ваш и наш пријател. Татко ми свиреше гајда. И така, јас уште као дете, мало уште помало, 6 годишна возраст, чукав дајре. И така, со ритам бев запознат уште од дете мало. И меѓутоа, имав мерак за тој инструмент, например, ко дувач, дувачки инструменти, за кларнет, обшто гледав јака, и кларнети од тоа време. Ама со кавалче... А како изгледаше тоа прво кавалче? Прво кавалче од прилика изгледаше вакво, како ова дрвено исто. Така, ова, значи, ова кавалче.
Od kakvo drvo je napraveno to kavalči i što drugi, imali nekoj delovi ili? Nema delo, to je od obično drvo, mislim kako od slivare, otprilike od nešto to, nešto takvo. A ovdje imamo jedno pogolemo semejstvo na kavali, od kaj se ovije, da li to se ponovi ili postari? Pa ima i postari i ponovi. Koji se, na primjer, postari? Postari se, evo, ovije, kavali. Ovije kavalči. I vam ušterno ima, ovdje ti postari kavalči. Možemo li malko da čujeme pre da pominume na klarinetot so nekoje kavalce što... Možemo se ovdje, otprilike što počnav, od dete malo. Da čujeme vaka od nekoje, njegovo pomlado braće, nekoj glas, melodija. Ponovo kavalče. Благодарам, а сега да преминеме, еве овде имаме три кларинети. Еден е помалечок, другиот е среден, еден најголем, така ли? Да. Од каде се овие кларинети? Овие се од француски кларинети, од чувената светска марка Буфет Кампон, од Париз. Да, си имал 14 години кога си се сретнал првпат со кларинет. Да. Како беше тоа? Тие беа стари кларинети, тогаш и немаше вакви кларинети, или ја не знаев, веројатно. И земав попрост кларинет. Ама ја мислам и тие добро свирај у тоа време. Одма... Овие се најмодерни, нели? Овие се најмодерни, да. Е, сега, да ни кажеш, од кои делови се состои еден кларинет? И како се викаат тие делови? Се состои кларинето од пет дела. Пет дела. Горниот дел се вика пифла. А тука има една трска, иначе по наше време сега го викаме платна, нели? И така се стега... Како оменѓаме што викаме, нели? После буренце. И зошто служи ова буренце тука? Е вака убаво да го видиме. Тоа е буренце овде, нели? Зошто служи? Тоа буренце служи за составување, значи на првиот дел и третиот дел. А па после на тоа се наставува четвртиот дел и петтиот дел и така. А како се вика третиот, четвртиот и петтиот, имаат некои свои имиња? Веде ова, значи првиот дел, што реков е пифла, другото буренце, овие се не ми се познати како, а последниот тоа е корпус се вика. Значи последниот. Овие се меѓутоа клапни што искачаат оновите на пример.